Центарот за јавно здравје од Кочани денеска излезе со информација за исправноста на водата за пиење во населените места во општината Чешиново-Облешево, кои настрадаа по поплавите на почетокот од овој месец. Од земените мостри и направената анализа, повеќето од селските водоводи се исправни со вода за пиење, додека уште три водоводи во исто толку населени места се хемиски, бактериолошки неисправни за употреба. Водата од селските водоводи во населените места Кучичино, Борилчево, Чешиново, Жиѓанци и Спанчево хемиски и бактериолошки е исправна за пиење, додека сѐ уште загадена и неисправна е водата од селските водоводи во населените места Облешево, Уларци и Теранци, ни изјави Благица Ѓурковиќ, директор на Центарот за јавно здравје од Кочани. Таа информираше дека земените мостри од страна на комуналното јавно претпријатие Водна кула во општина Зрновци покажале дека водата хемиски и бактериолошки е исправна за пиење во оваа општина. Од Центарот за јавно здравје упатија препораки до советите на местните заедници од општината Чешиново-Облешево за користење на флаширана вода.